грчки филозоф, мислам. Јас знам дека глупавите жени рекоа дека, да не зборам глупости, дека имал голем тие работи што треба. Грчки бог? Само не знам што. Исто. Ништо, само лик од грчката митологија. Не знам, појма немам. Појма немам, не, не ме. Па нешто грчко ми се чини дека беше тоа, ама сум изумила. Сега не беше, кога сум се учела, пред 40, 50 години. Пред 50 и нешто години. Не знам. Не знам, некој грчки воин или нешто таква работа. Прометеј. За огненот беше, го носи огненот, важно во држава огненот. Не знам. Што го запалил прв огнот. Не ми текнува во моментот сега, стварно. Не знам ништо. Поздрав до професорката по историја. Значи, ме прашавте преѓеска кој е Прометеј и не ми текнуваше. И сега си размислувам кој е тој Прометеј. Знам, некогаш го имам учено, пред 40 години, ама не знам кој е. И се вратив да ве прашам вас, кој е тој Прометеј? Јустинијан, Јустинијан, мостот што го направил, камени мост, основачот на Скопје, мислам дека. Јустинијан, и тој грчки војник. Знам само дека ова воин на коње, Александар Македонски, да, тоа сум сигурен. Ништо, само дека бил византиски император, дека проширил Византија на околу Средоземното море. Толку. Па, роден во село Тавар, блиску до Скопје, и предводник на источното римско, на западното римско царство. Па и тој, не. Тој италијанец ли беше? Не знам. Се ми се измешало. Византиски правник, нешто по право, по, не знам точно. Па знам дека од илиско племе бил. Па он е од Македонија тука. По Римско царство владател, така беше, мисли. Нели, роден е во Таор, во наше село блиску Зелениково. Е византиски, уште во времето на Римската империја, нивниот император стана. Јустинијан Први, па тој е двигател на правдата, според мене. Што направил? Не ми текнува стварно. Повеќе не ме прашувајте, зашто ќе излезам како ништо да не знам. Ама не, не знам. Имав слушнато некои имиња и, како што реков, почнав да си мислам кои се, ама после кога ќе престанеме со ова, ќе телефонирам на некој, ако не ми кажете вие, ќе ми кажат тие. Толку е се, благодарам.